Господине Крсто Јовановски, ве молам, по точката од дневниот ред, трета точка. Да ве потсетам. Сигурно не е. Предлог за избор на претседател, заменик на претседател, членови, нивни заменици на Комисијата за прашања, изборите, именувањето на Собранието на Република. Јас не сум овде да напаѓам. Ве молам да не ве предупредувам. Јас не сум овде, претседателе, да напаѓам или да бранам некого. Но овде сум да ја кажам вистината. Да го кажам она што го знам, па народот надвор, како нивни претставник, ќе просуди што е од ова точно, а што не е. За комисијата, ве молам. Вака сега. ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, 10 години оваа држава ја води низ економски просперитет. Вработувања ги намали за повеќе од 160.000 нови вработувања. Изгради училишта, изгради градинки. Колега, тоа е за друга точка од дневниот ред, кој ќе има за избор на влада или Претседателе, тоа ми е говорот како што сите Ве молам, по точката од дневниот ред, комисија за избор и именување, ве молам. Така е, само за тоа зборувам. Не зборите за тоа. Ве молам да не ве предупредувам. Мора да имаме во предвид, затоа и го кажав тој уводот. Не е точно, не зборите по точката од дневниот ред. Сите зборуваме за тоа како што и впрочем Не зборите вие, гледајте си за себе, не за другите. Немојте да ме прекинувате, ве молам, имам уште малку. И тоа малку употребете како што треба, не да без веза да зборите, ве молам. Тука се субвенциите за земјоделците и тука е Скопје 2014, кое е изградено со тули од Еленица, сите знаеме чие е. Што има субвенции за земјоделците со комисија за прашање на изборите? Кој е толку подол сето ова да го негира? Кој е толку низок? Ќе дојдеш овде од говорница, ќе ми кажеш. Да каже дека ова не чини. Кој е толку расипан овде? За да може да каже дека ова се што е направено не е добро за оваа држава. Ако има таков, повелете, дојдете овде, покажете ми го, за да можам од него јас на мудрост и на политиканство да се научам. Ако има таков, ама таков нема, затоа што болките на граѓаните, вам, на коалицијата од другата страна, ви се страни, не ги познавате тие болки. Затоа што ја предавате државата, не ја нудите живот. А сакате овде да избереме комисија пошто пото, за да го зачувате само својот, што знам, личен интегритет или да се спасите од нешто кое го направивте без наша вина, сигурно. Затоа сакам да кажам на крај. За комисијата на крај, ве молам. За комисијата на крај. Да, бе, претседателе, цело време за комисија зборувам. Не ли ме разбирате? Сега не знам, ја не зборувам шпански да му се. Некоја твоја комисија, ова посебна комисија, веројатно. Оваа комисија е за избор, за прашања, нели рековме, прашања од многу важен карактер. Дел од овие прашања се и тие, и одговори, претседателе. Не, за важни теми. Не е таа твоја комисија. Ама немојте сега. Или твоја некоја комисија. Значи, колеги пратеници, се вративме, одамна сме вратени. Се вративме, ќе дојдеш овде на говорница и ќе ни кажеш, те прозвав, кој е толку подол, кој е толку низок и кој е толку Колеги, не дофрлајте од место, од Значи, место не дофрлајте. Единствен излез, почитувани пратеници, од оваа криза е да се отфрли Тиранската платформа и да продолжиме со работа, или пак, заедно со Тиранската платформа на избори надвор, па овој народ овде, кој е надвор, нели, за кој ние сите во негово име разговараме или дебатираме овде, ќе донесе вистински суд. Благодарам, благодарам. Благодарам, претседател, иако ме прекинувате. Се надевам дека